Традиционално за обележувањето на патронниот празник на универзитетот, 27 март, од минатата година се организира велосипедска трка на улиците на градот Шип, односно со велосипед на факултет. И оваа година, по повод јубилеј од 10 години универзитет во Штип, исто така организирана оваа традиционална трка, која од наредната година веќе, односно од оваа година веќе влезе во активностите на Велосипедската федерација на Република Македонија. И мислам дека ќе биде добра традиција за универзитетот и добра традиција за Штип, за градот Штип. Универзитетот е отворена структура кон она што случува во градот и сето она што треба да го имаат граѓаните на овој град. Ние имаме длабоко чувство за општествена одговорност и таа ќе ја почитуваме се повеќе и повеќе во насока на промоција на спорт и културата во градот. Оно колку што можеме ние како универзитет да придонесеме, се разбира, има други установи кои тоа го прават. Меѓутоа реков, ние во интерес на развојот на културата и спортот во градот ќе вложуваме средства во оваа активност и мислам дека е добра прилика да граѓаните видат нешто од овој универзитет, не само од делот на образованието и едукацијата, но и од делот на спортот, на културата, на неговата обществена одговорност, на неговото гажме делување во овој град, во подигањето на нивото на самиот културен идентитет на овој град. Задоволни ли сте од интересот по универзитет? Да, интересот е исклучително добар и мислам дека за почетоци на една ваква акција е сосема доволно тоа, реков ова е втора година. Ова од година на година ќе расте и ќе добива својот интензитет и мислам дека не треба да се плашиме во поглед на тоа дека дали можеме или не можеме да организираме вакви активности. Ние ќе организираме уште по други активности во делот на спорт и културата и мислам дека во делот на културното лето, во културната пролет во Штип, ќе има доста значени личности кои ќе дадат значен принос во развој на културата на овој град. Имаше најава дека университетот ќе подржи велосипедски клуб. Да, веројатно во текот на сега пролетните месеци ќе се организира формирањето на велосипедски клуб и ќе биде во рамките на универзитетот како универзитетска спортска активност, она што значи под туга да студент. Сите спортски клубови се наоѓаат во тој формат и ние ги поддржуваме тие сите спортски клубови. Велосипедската федерација по втор пат се приклучува кон прославата на патронот на Универзитетот Гоце Делчев. Посебно задоволство ни причинува со тоа што званично денеска ја отвараме велосипедската сезона такмичарска за 2017 година. Оваа трка оваа година има и меѓународен акцент, имаме гости од Република Бугарија. Имаме некаде околу 70-тина регистрирани велосипедисти. Денот е многу добар, им посакувам на сите учесници добра трка, да победат најспремните и посакувам со универзитетот оваа соработка да трае многу години. Благодарам. Универзитетот во рамките на одбележување на програмата ја организира велосипедската трка заедно со велосипедската федерација. Станува збор за настани кои што спаѓаат во активностите од спортскиот и културниот центар и како институција сакаме да ја подигнеме свеста за користењето на спортот, за здравје, за стил на живот и за велосипедизмот како или за користење на велосипедот како превозно средство кое што може да биде рамноправно. Целта е повеќе наменска, вклучени се студенти како волонтери, вработени од страна на универзитетот како волонтери, вклучени се предучилишните установи, основните и средните училишта, студентите и професионалците од велосипедската федерација. Се надеваме дека како институција ќе дадеме мотив и придонес за вклучување и на други институции со цел уште поголема масовност и давање уште поголемо значење на спортот како стил на живот и како зачувување на средината со користењето на велосипедот. Вака, значи втора година поред и лани дадовме поддршка на овој настан организиран од Велосипедска федерација Универзитет Гоце Делчев од Штип. Така што не сме дојдени за надпреварување, бидејќи ние сме рекреативна група на ентузијасти, на велосипедисти, се занимаваме рекреативно со овој спорт. Само сме тука да дојдеме, да дадеме поддршка, да ја поттикнеме она спортската свест кај посебно кај младите категории и воопшто за развивање на овој спорт. Колку вас бисте? Па околу 24-5 од Кавадарци. Оваа година и лани бевме тука околу 30-тина. Поради оправдани причини неколку од нашите членови на здружењето не можеа да присутуваат денес, така што доволно и таа бројка колку да дадеме поддршка на сето ова. Значи пак ќе повторам, не сме дојдени со цел за надпреварување, меѓутоа ако нешто случајно излезе, добро дојдено, така да не е.
не е ништо страшно. Организацијата е добра, солидна, значи претежно сме над возрастни и ние носиме три дечиња под 15 години, кои што моментално сега се надпреваруваат во таа категорија рекреативци до 15 години.